Стабилна е здравствената состојба на вториот човек во државата, претседателот на Собранието Африм Гаши, откако беше итно хоспитализиран на Клиниката за дигестивна хирургија поради преплет на цревата. Тој бил примен пред полноќ со сериозни болки и тегоби во стомакот, но без крварење и други посериозни симптоми, информира за Алфа директорот на клиниката доктор Огнен Костовски. Се работи за преплет на црева, во моментов е подобар, медикаментозно ќе биде лекуван. Ја следиме состојбата и за сега немаме одлука за операција. Пациентот е под постојан лекарски надзор. И од кабинетот на Гаши потврдија дека неговата состојба е стабилна и поминува низ детални здравствени прегледи. Неговата здравствена состојба е стабилна, а во моментов се вршат детални лекарски прегледи. Сите понатамошни информации ќе бидат навремено доставени до јавноста од надлежните институции. За сега нема официјална информација до кога собранискиот спикер ќе биде на болничко лекување, а до тогаш со работата на собранието ќе раководи некој од неговите заменици. Во периодот што следи, во собранието треба да се изгласаат измените на закон за линеарно покачување на пензиите, а уште поважно, во првата половина на август, Гаши најави дека ќе се распишат локалните избори во Македонија.